Дефинитивно нов пристап ќе биде корисен и за нас и за нив. И тие зборови делуваат охрабрувачки. Се разбира дека тоа е сепак само најава. Ние го поддржуваме тој апел за нов дух, за нов тип на диалог во кој ќе се трудиме не да најдеме мана или причина да го блокираме соседот, туку да најдеме што и едните и другите можеме да извлечеме од поголема соработка. Така што охрабрувачки е дека можната нова влада во Бугарија вели дека ни треба нов пристап. Ние ќе го имаме истиот дух на добрососедство, на отвореност и истата желба да најдеме решение и да тргнеме напред. Мислам дека ако има пола од тој дух и на бугарска страна, како што го гледаме деновите, можно е да видиме и пресврт.